Значи, во однос на Бугарија, јас од почетокот на мојот мандат како премиер кажав дека решение со Бугарија е единствено можно доколку тоа решение се заснова на европски вредности, на принципи на задржување на достоинството на граѓаните на двете држави и на меѓусебна почит помеѓу политичарите, институциите и граѓаните на двете држави. Се додека нема такво решение кое што се базира на тие вредности и кое што е изградено на принципите кои што ги кажав, тогаш нема да има решение. Во моментов, како и во претходниот период, Министерствата за надворешни работи разговараат, односно разменуваат идеи помеѓу себе, како што било, впрочем, и во претходниот период. Меѓутоа нема усогласено заедничко решение кое што може да биде основа, прво за меѓусебен договор и второ за споделување со институциите во државата, во едната и во другата, и во Бугарија и во Северна Македонија. И од таа причина тие разговори нормално дека продолжуваат. На 22 нема да има меѓувладина, заедничка владина конференција, од причина што агендите тоа не го дозволуваат, а на 24 ние ќе имаме наша делегација во Рим, која што ќе биде составена од министри, во која што ќе биде и ректорот на Универзитетот Кириле Методи, Свети Кириле Методи од Скопје, и јас ќе ја предводам таа делегација и тоа ќе биде македонска делегација во Рим.